ние очекуваме победа. И точка. Кој да победи? Кој е поарен? Кој е поарен? Еве, изминативе денови сите очи во ТРЦ беа... Цел свет се е во ТРЦ. Не само Македонија, и надвор од Македонија. Све, и Америка ова го гледа се. Све е тоа што ќе се одлучи во ТРЦ.